И дека човекот секогаш и верникот треба да шири позитивна енергија, да шири оптимизам. Имам Ахмед ибн Хамбел, тој е голем великан на овој умет. Ахмед ибн Хамбел, тие се улема и учени луѓе кои ми не сме достојни да ги спомнуваме. Денеска луѓето се дрзнува да зборува за Абу Ханифе, рахималлах, тој не знаел хадис или слично. Тие луѓе ла нестахику ан назкурахум ва кайфа нуфаддилу бейнахум вели улемата. Тие луѓе ми не сме достојни да ги спомнуваме, а камоли да правиме муабе за нив, да ги одликуваме да надруг. За Абу Ханифе, рахималлах, пишува 40 години кланял сабах сојацијски абдест. Ова за нас не е фата моргана. Ова за нас е сон. Ова за нас е илузија, фантазија. Ама ти биле луѓе с ибадет. И затоа Аллах за оджел не направи да стигнат и до Париз, и до Виена, и до Андалузија. Ахмед ибн Хамбел, алим од улемата на овој умет, Аллах да му се смилува и нему и нам, слушнал дека во Дамаск има некој човек кој знае хадиси. Ахмед ибн Хамбел каде живеел? Ахмед ибн Хамбел живеел во Дамаск, живеел во Багдад, а оди во Дамаск, од Багдад, да одиш до Дамаск, знаете колку километри има? Од Багдад до Дамаск има над 890 километри. 890 километри. Во тогашно време да тргнеш ти пешки или со камила, најмалку ти било потребно 7 дена. Зошто? Од Багдад да оди во Дамаск, да запиша, да научи некој хадис на пејгамбер саллаллаху алейхи ва саллем. И доаѓа ка тој шејх да запиша, да научи некој хадис од пејгамбер саллаллаху алейхи ва саллем, бидејќи слушал дека тој човек знае некој хадиси, има некој знаење од хадисите на пејгамбер саллаллаху алейхи ва саллем. И кога дошол во Дамаск и го бара тој човек и го наоѓа тој човек. И кога гледа, овој човек на едно куче му дава храна и се однесува благо и љубезно кон куче. Кој ученијов? И Ахмед ибн Хамбел, шејх, алим, го гледа на овој човек како го рани куче и благо се однесува спрема ајван, спрема куче. Па му вели, зошто толку убаво се однесуваш со куќи? Рече, во овие наши места нема куќиња. Ова куќе е јабанџија, тужинец, дојден од надвор. Па моја должност е да му дадам храна. Бидејќи го слушнав Абу Хурајре, дека пејгамбер саллаллаху алейхи ва саллем рекол, кој има надеж во нешто и ти му ја прекинеш таа надеж, на судниот ден Аллах ќе те прекине тебе од дженнет. Ова куќа дошло овдека со надеж дека некој ќе му фрли парче леб. Ова куќа дошло со надеж дека некој ќе му даде храна. Па јас се плашам да не бидам од оние кои ќе влезат во овој хадис. Кој се надева во нешто и некој дојде, му ја прекине неговата надеж, Аллах Азза ва Джелле ќе му ја прекине неговата надеж во дженнет на судниот ден. Па кога слушна имам Ахмед, му рече кафани, му рече доволно е што го научив. Доволно е овој хадис.
и се врати од Дамаск, се врати во Багдад. Што значи ова? Оној кој се надава, гледаш денешка луѓево, да не одредуваме со проценти, дека луѓето се повеќе песимисти и негативци и разочарани, очаени, бидејќи целата нивна состојба ја поврзуваат со материализам, не ја поврзуваат со духовност. Па еден наш близок овдека, во наши околни села, вели, во нашето лабуништа улиците се чисти и почисти. Ама не дека народот ги чисти. Бидејќи секој ден од ден луѓето се иселуваат. Светло има многу, ама нема кој да го запали, бидејќи луѓето се иселуваат. Негативизам и песимизам, очај и разочараност се грев. Грев. Вели Абдуллах ибн Масуд, асхаб на пејгамбер саллаллаху алейхи ва саллем, ал халаку фи ثنتين. Пропасте во две работи. Пропасте во две работи. Ал кунуту вал уџба. Две работи го фрла човека во пропаст. Губење на надеж и самодопадливост. Замисли човек да оди на работа да нема надеж, дека ќе себе плата, дека ќе добие награда. Замисли верник да моли, да се кланја, да прави ибадет, а да нема надеж, дека ова што го прави на вистина, ќе го најде и ќе биде награден пред Аллах Азза ва Джалла. Меѓутоа, недостаток на вера, празнина на вера или вистинска вера, прави луѓето да се збунети, вџашени, изгубени. Дайма ابدا على حبيبك خير